твојата Барселона доби нов тренер, иако не е Премиер Лига, ќе почнеме на кратко само, бидејќи сакам да те прашам, темата е таква, тренерски промени. Дали си задоволен од назначувањето и дали си оптимист за она што ќе се случува? Да и да. Откако дојде Чави, воспостави ред во тимот, јасни правила, да е токму тоа што коментирав претходно, дека Оле не можел да го наметне кај играчите. Точно се знае кој што и како треба да работи, бидејќи имаше школата од Гвардиола. Нормално знае што треба да направи за да, нели, за да има дисциплина и ред во клубот. Резултатот не беше со Еспањол утакмицава, не беше некој вау, дадоа гол од пенал, Еспањол има многу, Судијата се направил што треба да прави. Но моментот е дека освоија три бода. И треба да се врати тој победнички менталитет кај играчите, бидејќи го изгубија. Не постоеше. Оптимист сум, иако очекувањата не се многу големи, бидејќи има многу повредени играчи, има тим кој што му е оставен онака, кој што ни не е баш така добро спремен. Мислам дека ќе работи многу и на физичката спремност на играчите. Најверојатно Куман не си ја работел добро работата со неговиот тренерски тим, заради тоа имаше и многу повреди и се до тоа. И со текот на времето ќе видиме што ќе донесе Чави во Барселона. Вториот дел од сезоната ќе видиме, нели, како ќе се развива и тоа ќе ни покаже што да очекуваме од него и во иднина. Јас не се согласувам дека, не се согласувам, извини, не сум некој оптимист за Чави, мислам дека нема ништо да покаже во Барселона, ако е тренерска легенда или нешто, и мислам, не се согласувам во тоа дека имала Барселона многу повредени, као екипа као Барселона не може да се вади на повредени играчи, као пред некоја година со втор тим го победи Интер на гости во Лига Шампиони, не помина интергрупи заради тоа. Као екипа као Барселона треба да доминира цело време. Клима победа, да, како што кажа Тале, три бода се три бода, тоа е секоја чест, меѓутоа не сум научен да гледам ако Барселона, колку и да не ги сакам, не сакам да гледам да се мачи, а мислам дека Чави нема ништо да смени. Не сум ни убеден во неговите тренерски квалитети и способности, мислам дека ќе заврши како Пирло. На шкрги ќе дојде до некој некаков доволен резултат. Добро. Тука Мене ми е многу драго што го има во став, бидејќи секогаш греши, брат. Ќе видиме, ќе видиме. Тука имам само на кратко едно мислење. Пирло не беше поддржан во Јувентус како што Барселона знае да поддржи тренер. Океј, па и Јунайтед го поддржи Оле, па гледаме што направи. Апсолутно, меѓутоа ниту лигата е иста, ниту нешто. Јас мислам дека и магаре да дојде на клупата на Барселона, ако Барселона сака тоа магаре да успее, тоа магаре ќе успее. Мислам, реално имаме видено како еден куп тренери со Барселона зимаат лига, за тоа земање лига мислам дека воопшто не би требало да им е проблем. А од друга страна, сметам дека Чави е многу интелигентен играч кој што едноставно некако не е можно да не го разбира фудбалот, е сега колку знае да го пренесе тоа на играчите. Во секој случај, сакам да кажам, Барселона е клуб кој што апсолутно ги поддржува нивните тренери и играчи, не само од пиар гледна точка и од резултатска гледна точка, и може да киксне неколку натпревари, па ќе му купат нови играчи, па ќе пробат да У март, као Брейтвојт, нешто. Кога се коси закон само за нив, да. Што да не?